Драги дечиња, почитувани влюбеници во најважната спорна работа на светот, почитувани спортски работници. Струмица отсекогаш бил и ќе остане спортски град. А кога фудбалот е во прашање, тогаш неоспорен е фактот дека нашиот град со години и децении наназад представува вистински расадник на одлични фудбалери кои го прославиле струмичкиот и македонскиот фудбал. Доволно е да се споменат имињата на Горан Пандев, Благој Статов, Васил Рингов, Благој Георгиев, Атанас Гранчаров, Аце Стојков, Враќите Попови, Зоран Балдовалиев и уште многу други, и да констатираме дека тоа навистина е така. Но Струмица понатаму продолжува да ја негова таа традиција и да создава нови генерации талентирани фудбалери. Академијата Пандев и фудбалските клубови Беласица и Тиверија го прават тоа во своето секојдневно работење, а општина Струмица реализирава и поддржува разни проекти и активности кои се во функција на афирмацијата, популаризацијата и растежот на овој спорт. Дел од тие активности секако се и отворените забавни фудбалски школи, кои се одржуваат по 16 пат, а веќе 9 година поред се финансирани од буџетот на општина Струмица. Причинува задоволство фактот дека годинава во овој исклучително корисен проект ќе учествуваат 200 деца од основни училишта Сандо Масев, Видое Подгорец, Никола Вапцаров и Маршал Тито, без разлика на полот, возраста и нивото до сегашно фудбалско знаење. Целта на овој проект е децата да се дружат меѓусебно преку разни игри поврзани со фудбалскиот спорт. Другарувањето, стекнувањето на нови пријателства, јакнењето на здравиот дух и запознавањето со фудбалската игра се само дел од бенефитите кои ги носи овој проект. Поздравувајќи ви сите вас од моје лично име и од името на градоначалникот Зоран Заев, како и општина Струмица, и изразувајќи надеж дека проектот ќе ги даде посакуваните резултати, а децата ќе уживат во предвидените активности, 16 отворени забавни фудбалски школи во Струмица ги прогласувам за отворени. Ви благодарам.